Откупот на тутунот од ланската реколта ќе заврши најдоцна за 15-тина дена и е речиси месец и половина порано од законски предвидениот рок, кој е до крајот на февруари. Истовремено се очекува родот да тежи и за над 3 милиони килограми повеќе во однос на првично очекуваните количини, кои се проценуваа на околу 17 милиони килограми тутун, велат од Сојузот на тутунски здруженија. Значи, на терено има уште негде околу 700, 800, максимум до милион килограми. И то, тој тутун се најдува во делот на Прилепската општина, односно Долнени, Крушево, тука. Источниот дел, веќе таму се 90% купени тутуните. Поволните временски услови, проценката на родот без никакви одбитоци, како и зголемената откупна цена, која заедно со субвенциите достигна до 500 денари по килограм тутун, се само дел од причините кои годинава ги зголемиле откупените количини тутун. Но, според тутунарите, и покрај тоа што ваквата состојба била поволна за нив, сепак тие велат дека за годинашната реколта ќе мора да се востановат построги правила при проценката и откупот. Јас како производител, значи, на тутун како со 3000 тона, значи, килограми, сум задоволен од оваа цена, од субвенциите, значи, што најавија министерството. Ова не е ова откуп, значи, треба со класи, со квалитет да се доплати, значи, тој што има квалитет да му се доплати, значи, повеќе да се доплати. Стварно, оваков откуп, значи, не е реален ваков. Од Сојузот на тутунски здруженија уверуваат дека македонското тутуно производство, после повеќегодишниот слободен пат, сега има реална шанса повторно да се крене на нозе. Затоа тие веќе се влезени во преговори со сите инволвирани страни за престојната реколта да ја дочекаат целосно подготвени. Завчера имавме состанок со Алијанса и начелно ги договараме начините на склучување на договори, сѐ уште за цени немаме почнато, меѓутоа преокупација ќе ни биди цената и нема да дозволиме никако да биди пониска од годинашната цена. И ќе одиме да се купува квалитетот, да се плаќа, а не квалитетот. Значи, ќе бараме, значи, стриктно примена на законот на компаниите за купување на тутун. Инаку годинава тутунот достигна историски највисока откупна цена, односно 400 денари за килограм тутун прва класа и плус 100 денари субвенции за секое откупено кило.